Предизборен молк во Бугарија. Македонската влада пак со нови надежи за диалог со официјална Софија од понеделник. Шефот на дипломатијата Бујар Османи е убеден дека по утрешните бугарски избори од понеделник ќе се влезе во нова динамика меѓу Скопје и Софија. Целта на македонската влада е да се постигне успех на јунскиот или јулскиот самит на Европската унија. Како политичар кој што учествувал на неколку изборни процеси во својата кариера, знам и е лекција која што сите сме ја научиле дека изборните процеси обично ги киднапираат нормалните политички текови. И секогаш емоциите се издигнуваат на такво ниво да рационалноста исчезнува. Мислам дека и во нашата ситуација сега имаше делумно влијание и на изборите во киднапирањето на нормалната и рационалната политичка дебата. Во Бугарија предизборен молк. Последните анкети се во полза на Бојко Борисов и владеачката централно-десничарска партија ГЕРБ. Бугарската социјалистичка партија е на второ место, додека партијата на шоуменот Слави Трифонов се искачи на високото трето место според процентите. ВМРО БНД на Красимир Каракачанов според анкетите пак се бори за цензус. Со последни предизборни сили во последните денови од кампањата Каракачанов не штедеше на зборови. Поради Македонија го нападна и Стејт департментот, нарекувајќи ги никаквеци. Допрва ќе се види дали воопшто ќе влезе во бугарскиот законодавен дом. Ќе се гласа и во Македонија. Бугарите во земјата ќе можат да го искористат своето право на глас во Скопје, Штип, Охрид, Битола и Струмица. За гласање на македонска територија пријавени се 328 луѓе. Според податоците на Бугарската централна изборна комисија, најголемиот дел од пријавените се од Охрид, а потоа од Струмица и Штип.